Заев за два мандати за функција градоначалник потроши 700.000 евра народни пари од буџетот на општината, без при тоа да даде отчет каде се потрошени тие пари. Повторуваме, 700.000 евра или 43 милиони денари пари од буџетот на општина Струмица, за кои Заев не дава отчет веќе седум години по ред. Градоначалникот избегнува секаков разговор или, не дај Боже, одговор на таа тема. Но затоа со полна уста се фали каде ќе стигне дека работи транспарентно и чесно. Тоа се декларативни изјави и сеење магла, а вистината е една и единствена. Тој за 7,5 години ниту еднаш не поднесе отчет пред граѓаните колку троши и за што ги троши народните пари. И покрај јавно упатениот повик да даде отчет како и за што ги троши народните пари, тој не собра храброст да одговори. Но храброста и чесноста е одлика на луѓето кои имаат чист образ. Ако градоначалникот се смета за таков, нека се одважи и нека излезе да им објасни на граѓаните каде потрошил 700.000 евра народни пари. Заев бега од одговор и продолжува со неговата бајата и празна реторика со цел замајување на јавноста и манипулирање со граѓаните. За сите овие години од неговото владеење, Заев се грижи единствено за бизнис и интересите на неговите семејни фирми, а народните пари од буџетот на општината завршуваат во фирми блиски до СДСМ и кланот Заев. Тој, на седум месеци пред изборите, е преокупиран единствено со неговата кандидатура за трет мандат и најголем дел од времето го троши во популизам и додворување на граѓаните, а притоа безразумно трошејќи народни пари. Господине Заев, ве повикуваме да престанете со безумното трошење на народните пари со цел ваше промовирање во предвремената почната изборна кампања. Повторно ве повикуваме да не се обидувате да се скриете зад штурите соопштенија, соберете храброст и одговорете им на граѓаните. Како и зошто ги потрошивте 700.000 евра од буџетот на општина Струмица? Граѓаните заслужуваат одговор, а вие сте должни да им одговорите.